Маврово е меѓу ретките туристички места во нашава држава што нема така наречена мртва туристичка сезона. Подеднакво е привлечно, интересно и посетено и во летната и во зимската сезона. Природата овде има оставено безброј реткости и убавини. Денес навистина Маврово има природни особености што го чинат ретко, единствено и неповторливо. Од пред три и пол децении, околу брегот на Мавровското езеро започна градба на угостителски и други објекти, со што практично започна и развојот на туризмот во овој регион. Се поголемиот интерес за градба на комерцијални објекти и викендички беше повод во 1971 година Собранието на општина Гостивар да донесе одлука за изработка на глобален урбанистички план за целиот Мавровски регион. Потоа уследија и планови за комунално оформување на новите туристички населби, чиј што број изнесува 10. Сега вкупниот број нови објекти изнесува 1215, со 4860 легла, додека бројот на викендичките од година во година се зголемува и сега изнесува околу 1000. Околу Мавровското езеро се изградени повеќе угостителски објекти, а најпознати се хотелот Радика од А категорија во село Леуново со капацитет од 180 легла, хотелот Бистра од Б категорија во село Маврово со капацитет од 160 легла, хотелот Макпетрол исто така во село Маврово од Б категорија со капацитет од 178 легла и хотелот Маврово од Д категорија и 40 легла во населбата Мавровијанови. Во така наречената езерска туристичка зона се изградени 28 работнички одморалишта, како и детско одморалиште во местноста Бунец, каде што во една смена може да престојуваат 1000 основци. Мавровскиот регион најпосетен е во зимските месеци, пред се од љубителите на скијањето. Дневно на падините на Бистра престојуваат и по 5000 на белите спортови, на кои им стојат на располагање две жичарници и осум ски лифтови.